како ќе се намалува времето до референдумот зимето, така ќе се засилуваат активностите на Москва тој да не успее и со тоа да ги спречат македонскиот влез во Европската унија и НАТО и ширењето на алијансата кон границите на Русија. Предупредуваат дузина странски и домашни експерти и влијателни европски медиуми. Поранешната заменичка на помошникот секретар за одбрана на Соединетите држави, Евелин Фаркаш, во Скопје изјави дека ако пропадне референдумот, тоа ќе биде победа за националистичките екстремисти и за Русија. Македонија кажа не на митото и манипулацијата која доаѓа страна на Русија. Својот сомнеж за руско делување пред референдумот искаже уште еден угледен дипломат и универзитетски професор. Со тоа што е против преспанскиот договор меѓу Македонија и Грција, Русија се надева дека ќе го спречи македонското зачленување во НАТО. Смети и поранешниот американски амбасадор во Македонија Кристофер Хил, кој сега е професор по дипломатија на Универзитетот во Денвер. Русија отворено ја искажа својата желба да го ослабне НАТО. Со тоа што е против преспанскиот договор, таа се надева дека ќе ја спречи Македонија да стане членка на алијансата. Генералниот секретар на НАТО Јан Столтенберг пак во сето ова ја гледа и поголемата слика. The whole idea of that Russia will not accept that some other countries join NATO is in a way an expression of the idea to establish some spheres of influence where big powers control small neighbors. And that is contradicting everything NATO believes in, and that's the independent and sovereign right of all nations to decide their own path. Најавите за можна руска предреферендумска акција во Македонија не изненадуваат, бидејќи Балканотот секогаш има посебно место во политиката на Кремљ, или како што вели командантот на американските воени сили во Европа генерал Кертис Капароти, Русија е на работа на Балканот. Тоа според аналитичарите се поклопува со коментарот на шефицата на европската дипломатија Федерика Могерини дека Балканот лесно може да стане едно од чеховските табли каде може да се игра големата игра на моќ. Голем дел од експертите во Македонија го делат мислењето дека Русија не се грижи за просперитет на иднина на Македонија, туку за тоа таа да не влезе во НАТО и за таа цел, како што велат, ги користи сите можности. Од разузнавачки активности преку проруски политичари во Македонија, па се до пропаганда за минимизирање на вредностите што ги нудат НАТО и Европската унија. Москва во Македонија според Зора Нечев од Институтот за демократија во Скопје, тоа го прави со расчленување и деградирање на бенефитите што ги нуди Запад, особено Европската унија. Некој вид на расчленување, односно минимизирање на она кои се ефектите и придобивките на земјите од Западен Балкан за влез во Европската унија. Значи, целиот расчленување на целиот оној наратив кој што го има ЕУ како начин на како место и општество за живење. Иако изгледа дека Русија го загубила Балканот, а со тоа и Македонија, во геополитичка смисла таа не се откажала од регионот кој секогаш го чувствувала за близок и кој во сегашниот сплет на околности, кога се повеќе држави се стремат за членство во НАТО и во Европската унија, и е повеќе од потребен. Како што велат во нивната анализа на слове на руското враќање на Балканот, Аролда Елбасани, аналитичарка на Викистрат, и Катарина Тадиќ, истражувач во Европскиот полиси центар во Белград, изборот на бившите југословенски држави да бидат членки на унијата и на алијансата може би бил последниот клинец во ковчегот на руското влијание, но тоа е и нов импулс во обидите на Москва за враќање на тоа влијание и за попречување на интеграцијата на тие земји во европските структури.